Собраќајниот испит центар АМ Дојл со нов објект во Битола, на улица Новачки пат број 18, познат како објект на Македонски Телеком. Со отворањето на новиот објект се направи уште еден значаен чекор во создавањето услови и примена на најдобрите европски практики при полагањето испити за добивање на дозволи за управување со моторни возила. Една од главните причини, да кажам, за отварањето на овој објект е испитниот центар за полагање возачки испити. Во овој комплекс, значи, комплетно се пренесе целиот испитен центар, од полагањето на тестовите до све останато. Мислам дека се направи еден одличен центар кој што верувам дека и понатака ќе се гради, ќе се надоградува и ќе стасаме до високи европски нормативи. Во новиот комплекс на Ауто Македонија се сместени и сестринските фирми на собраќајниот испитен центар, во кои може да се добијат повеќе производи и услуги, односно брокерско друштво, осигурување, како и простор за тести, хомологација, диагностика и испитување на возилата. Од Ауто Македонија вела дека Битола како втор најзначаен град и по големина и по економија во Македонија заслужи да го добие овој објект. За нашата групација Битола е важна ради духот на самата Битола. Битола низ минатото секогаш вадела феноменален кадар. Ние сме ориентирани кон Битола, препознаваме дека Битола е нишка на интелигенција, а за нашава компанија која што е научно ориентирана, сме насочени кон Битола и цениме дека овде можеме да помогнеме за доспециализација на кадар и да ги задржиме вредните битолчани да бидат дел од тимот на Ауто Македонија. Етаблирањето на Ауто Македонија во Битола ќе значи голема помош за возачите кои на едно место ќе може да ги решават своите потреби од областта на автомобилизмот. Отворањето на новиот објект во Битола е по повод 70 годишнината од формирањето на Ауто Македонија.